Доброе утро, Жанета Скерге Волондо. Жанета, доброе утро. Доброе утро. Како е денеска во Лондон овдека е спарно, топло, еве Славче вели до средина на неделава и уште ќе трпиме некакви афрички воздушни бранови. Беше многу едно песочно, жолто време, се што имавме по терасите, колите, велосипедите, се е покриено со некаква жолт прав. Кај вас како е времето, Жанета? Па ние размислуваме со Вајлево дали да случиме парно грејење или храбро да издржиме до некаде 9-10 часот, па да видиме во кој правец ќе одат температурите денес. Жанета, се договоривме да се чуеме денеска, бидејќи Британија е една од најпогодените земји со коронавирусот во Европа, веројатно и во светот. А владата веќе најави, како што велат со бебешки чекори, полека да почнат да попуштаат сите овие воведени мерки за изолации, карантини, дистанци. Се води голема дебата за почеток на работа на училиштата и така натаму. Како е, што е она што се случуваше за викендот во однос на сето ова? Бити се чини дека самата зараза се успеа да се стави под некаква контрола и цифрите опаѓаат. Според податоците во Велика Британија моментално, вчерашните податоци, 36.654 смртни случаи има поврзани со COVID-19. Меѓутоа, се смета дека статистичарите не се согласуваат со тоа и велат дека бројката е многу поголема и дека околу над 50.000 смртни случаи. Во што е разликата во евидентирањето на тоа кој каде и како е починат? Или бидејќи некои земји, оние што подничинуваат вон болниците, ги сметаат во статистиката, други не? Токму така, во Велика Британија до пред неколку недели не се сметаше, не го сметаа бројот на оние луѓе кои ги губеа животите, починуваа надвор од болниците. И сега, за разлика од Белгија, например, која ги сметаше сите смртни случаи, сега, кога се собраа сите тие бројки, се виде дека бројот на смртни случаи е радикално поголем и дека кога ќе се соберат сите броеви, бројката е над 50.000, исто на вистина е застрашувачки и неверојатно голема и сепак и за земја како Велика Британија, која е доста голема. Инаку, она што го спомна предходно за начинот на кој се обидува земјата да ги олабави мерките, она што ни се случуваше минатата недела кога премиерот рече дека ќе се олабават малку мерките, излезе дека Обединетото кралство стана поприлично разединето, бидејќи Шкотска и Велс не се согласија со мерките на премиерот Борис Джонсон. Така што се случи една неверојатна ситуација. Англија реши Борис Джонсон во Англија ги олабави малку мерките, меѓутоа Шкотска и Велс не ги олабавија мерките. Неверојатно. Го запознавме Марк Драйкфорд, јас да бидам искрена, која ги следам вестите тука, го запознав поблиску првиот министер на Велс. До сега тој ми беше прилично обскурна, анонимна политичка фигура во Велс, за Велс. Доста добро ја познавав Никола Стрджан, прилично темпераментната прва министерка на Шкотска. Меѓутоа, овие двајца први министри на овие два дела на Обединетото кралство се изјаснија дека нема шанса да ги олабават мерките и дека кај нив уште останува мерката останете дома, додека во Англија мерката останете дома се претвори во останете внимателни. И сега имаме, како би рекла, не Обединето кралство, туку малку
разединето кралство. Ги слушам полемиките од за време на викендов за тоа, за идејата да почне да се отвараат училиштата на 1 јуни, синдикатите на професорите, на наставниците, но и не само тие. Бидејќи на вистина е тоа тешка дебата. Од една страна, децата кои што се дома, голем дел од нив немаат сите такви услови какви што може би еден помал дел од нив ги има. Губат многу од часовите во Британија, тоа прашање и на социјални одредени помоши кои што се примаат за децата. Од друга страна, родителите кои треба се вратат на работа имаат проблем кај да ги остават децата и така натаму. Но сепак, прашањето за здравјето е поважно од сите други интереси. Се очекува ли навистина да се укинат мерките и да почне училишната година, да продолжи, не да почне негде како около 1 јуни? Се очекува баш така да се укинат мерките и да продолжи училишната година, меѓутоа се чини дека тоа е желба на оние по агресивните членови на кабинетот на Борис Джонсон, повеќе отколку самиот Борис Джонсон. Многу интересно, Борис Джонсон, од кога ја прележа болеста, од која прележа заразата со COVID-19, со коронавирусот, добивам впечаток дека е повнимателен. Сега ја виде болеста, виде што значи да се биде болен. Тој беше на работ на смртта, да не се лажеме, бидејќи во еден период сега стигнуваат вести од болницата, во еден период беше прашање на живот и смрт, дали ќе го вклучат на вентилатор, а 80 до 90% од случаите се вели оние луѓе кои ќе се вклучат на вентилатор не се вклучуваат во нормалниот живот потоа, односно не преживуваат. Така што тој станал велат прилично внимателен и не сака да се соочил со смртта и не сака да ризикува и некој друг или по широкото население да биде соочено со смрт на некој начин. Така што тој е тој, то пред неколку недели кој беше пред да биде, то пред месец и нешто беше некој кој прифаќаше радикални мерки и се, сега веќе не е пристапник на, не прифаќа радикални мерки. Жанета, јас ти ги читам и текстовите твоите колумни овде, ка минатото јавување раскаже една неверојатна случка со погребот кој што се одвело преку Zoom, ако не се лажам, да, на мајката на твој пријател и така натаму. За крај ме интересира каква е атмосферата меѓу обичните луѓе. Бидејќи гледам дека имаше некакви протести, дури и брат му на Корбин го апсиле заради тоа што барале да се укинат сите мерки, да се возможи слободно шетање. Какво е во кругот на твоите пријатели, познаници, кај соседите, каква е атмосферата? Британија помина низ многу тежок период, веројатно еден од најтешките во споредба со најголемиот број европски земји. Што е расположението меѓу народот? Ќе се опорават ли наскоро од целиот овој шок низ кој што помина земјата? Па мислам дека луѓето се прилично уплашени и дека атмосферата е луѓето се во потрага по новото нормално. Јас вчера излегов со маж ми, отидовме со кола до централен Лондон, да бидам искрена, такво нешто нема видено од кога сум во Лондон, а тука сме поприлично долго време. Централен Лондон беше пуст. Тоа беше како од филмовите на страва и ужас. Ковен Гарден беше пуст. Немаше туристи, немаше, добро, туристи нема од причини што нема летови, што нема, меѓутоа ни лондончани не излегуваат надвор. Читам тука по, ама не треба ни да се чита тоа, половина од луѓето во Обединетото кралство се соочуваат со ментални проблеми, со сериозни ментални проблеми. Се даваат совети за луѓето да престанат да читаат
текстови и информации во врска со коронавирусот, да прават разлика што е лажна вест, што е вистинска вест, да се одморат малку од вестите во врска со коронавирусот, бидејќи луѓето се веќе предозирани од информации во врска со болеста. Со оглед на ситуацијата во Велика Британија, и реков над 50.000 починати, голем број заразени, на вистина не е лесно да се биде сега тука и да се води нормален живот. А времето станува се поубаво и потопло и луѓето сакаат да излегуваат изгоре на се, добивате препореки од владата да не се оди на близките и летнички места, заради тоа што постои пак можност од зараза. Единствена позитивна работа која денес деновиве ја имаме е дека Велика Британија ќе добие 30 милиони дози на вакцина од коронавирус до септември, ако се докаже дека работи. Тоа се оние напори на научниците од Оксфорд, кои што се објавија за универзитетот. Фармацевскиот гигант AstraZeneca веќе работи на вакцината. И ако се докаже дека работи, владата договорила 30 милиони дози, кои прво ќе одат за оние кои работат во здравството и тие основни работници, па потоа здравје може би за сите други нас, обични смртници, ќе видиме како ќе оди сето тоа. Ете, тоа е тоа со кое сме соочени ние тука. А ние другите што правиме планови, нели, ако го прочита мојот предходен текст, да патуваме, кој не држи место, ќе видиме како ќе одат сите тие работи. Гледам дека полека другите европски земји ги олабавуваат мерките, па ќе видиме како ќе се развива ситуацијата и како ќе се движиме понатаму низ целата оваа ситуација. Жанета Скерлев, нашиот редовен глас на анализа и на пренесување на искуството од Велика Британија, од Лондон. Благодарам, во 8 часот и 2-3 минути. Се надевам следното вклучување ќе имаме и подобри вести, а негдека летови да се видиме во Скопје, Жанета. Би било фино. Ајде, пријатно, убав ден. А ние продолжуваме понатаму, бидејќи не чека уште цела една друга низа од луѓе со кои што денеска ќе поразговараме.